директно от Вселената. Ни доаѓа закана. Is anybody there? Over. И среде океанот. Shit! Започнува истребувањето на човештвото. You're all going to die. Вечерва. What needs? And the mayor. The mayor's space station? Джейми Ли Кертис, Доналд Сатерленд и Вилиам Болдвин. Still your Captain Foster. You must treat me with respect. Во научната фантастика. Вирус.